Еден новинар неодговорно толкуваше нели во вечер дека јас имам само два печати. Не, јас ја запазив регулативата и однесов два печати. А зашто се судрив со проблем? На тоа прашање може ќе одговори и господинот Пешчевски, а јас тврдам, еве сега седи до мене, тврдам дека печатите, дел од печатите ги има соберен уште пред да се распише конкурсот. И со тоа фактички ја повредува изборната постапка, нормално тоа е на некој начин узурпирање и доведување на другите кандидати во незавидна ситуација. Ја уште еднаш би значи да, знаете. Да, имате информации. И да, и јас би сакал исто за филозофски факултет ќе проговорам отворено, бидејќи јас сум на филозофскиот факултет. Јас знам дека во негово отсуство го има добиено печатот. Како и да е, јас би го прашал исто зошто собирал 15 печати кога два се доволно за кандидатура? Зошто не е оставен простор да се кандидираат повеќе студенти, бидејќи нели ова се избори, но овие избори треба да учествуваат, зошто да не 20 кандидати? Зошто да не? Ќе има втор круг, во втор круг ќе се пласираат само најдобрите. А, и тука би се, само би ја споил на кратко изјавата денешна во вечер на, како се викаше, на Сашко Галевски, председателот на изборна комисија, кој тврди доколку би се применувале критериумите според рецептот на Петровски, би можело да се случи сите студенти на универзитетот да излезат како кандидати за председатели. Зошто да не? Јас викам зошто да не, доколку одиме на избори треба да им се даде право на сите студенти да излезат на избори, а не вака да се скуси просторот и да се доведе нели до некои вештачки два кандидати кои ќе даваат слика дека еве има избори. Јас не се сложувам воопшто и мислам дека уште еднаш ќе потенцирам треба ова да се смени пред да се оди на овие избори. Шанса за господинот Пешчевски. Така, една мала реплика. Да. Прво не ви се точни информациите дека имам 15 печати собрано. Тоа се пројка од 13, на жалост два ми поништија, 11. И второ, веднаш да кажам дека се шира разни гласени повесниците. Вие сте дали исто така информација дека имам 18, а кои се тие контрадикторни информации? Не можам да говорам, меѓутоа една работа мене овдека не ми е јасна. Мислам, дали сме дојдени овдека да се деградираме, да го намалуваме реномето, доколку е така, дајте да почнеме со таа работа, да се навредуваме и слично. Не, овде сме дојдени отворено да збориме и бидејќи отворено така, говориме, доколку отворено да збориме, да, доколку отворено збориме, мене ми е навистина чест што ете 13 факултетски студентски организација не би нарекол дека тоа измама, не би нарекол дека тоа импровизираност и слично. На своите извршни одбори бидејќи овдека ги имам сите поддршки, тоа што се наоѓаат, можете слободно да ги погледнете колку сакате. Дека пишува сојуз на студенти при Шумарски факултет на својата седница донесе одлука да подржи кандидатурата на Пехчевски Драган за председателските избори. За жал. За жал, не знам дали е валин или не валин, тоа мислам дека требаше тука да биде од комисијата и да потврди. Јас знам дека ми е поништена. Исто така од тука од РГФ, можете да погледнете од сите факултети, можете слободно да ги погледнете, тие се на располагање ваше. А меѓутоа сакам друго нешто да напомнам. Навистина чест е што тие луѓе ми укажале на некој начин доверба, толку многу факултетски студентски организации. Јас тоа не сум го направил смислено за да не се кандидира никој. Конкретно, во овој случај, вас може да ве кандидираат 5 представници од собрание, значи доколку стоела група луѓе за тоа, како не сте можеле да соберете 5 представници од собрание. И второ, можеле да ви кандидираат и 4-те факултетски организации кои што не поддржаа никого. Зашто таму не сте се обратили? Мислам, не е ова, да речам на некој начин, барањање на таа изборна комисија, требаше да биде тука представникот на изборната комисија со цел да се согледаат кои се тие состојби таму што настана, зашто ви се одби кандидатурата, на вистина сметам дека требаше да бидете кандидат, лично. Меѓутоа, ситуацијата е таква сега. Дали завршуваме веќе со оваа дискусија или има уште нешто? Не, јас мислам дека треба да продолжиме по оваа дискусија, ако дозволувате. Се извинувам и јас да влезам во дискусија. Моја мислење е дека печатите не делуваат ништо, бидејќи моќта на едно гласачко тело не се споредува со печати. Така да треба да се запази само дозвола, тоа е така наречена дозвола, два печати. Бидејќи со два печати е можноста за кандидатура на за председател на сојуз на студенти. Тогаш зошто вие имате три? Тоа е доверба. Па јас борам истото, дека е доверба. Не, мислам, се инфилтрира во
во студентските кругови дека 13 печати, 12 печати, 3, 2, 18, 15. Може, точно и тоа. Да. Во весниците како што пишува, така да мислам дека апсолутно е не е мислам да за смисло да се разговара за печати. Јас согласувам со вас, мислам дека треба да ставиме печата, печатите ако немате да. Неке нешто Јас друго би сакал, да. Сакал сепак. Еве, финиширајте вие. Сепак би сакал. Бидејќи да, тие печати да се надополнат ги ставаат индивидуи, така да на пример имам ја една замерка во однос на таа изборна комисија, така да на пример постојат индивидуи кои што се во односно студенти кои што се во централната комисија, така да истите тие се председатели на матични организации на, на факултетите, односно, така да истите му дали доверба во случајот на мојот колега Цене Драган Пекчевски, така да се става на дојам дека можна е манипулација со изборите, бидејќи тоа се два или три, не знам се точно, два или три печати, така да истите се во централна комисија што дали доверба на еден кандидат. Така да од моја лична гледна точка има можности за манипулација што неблагодарно и од таа страна. Доколку може само ете така може кратко меѓутоа после извини да, Филип финиширајте околу оваа точка бидејќи ќе се чисто меѓутоа само да напомнам една работа. Нормално тие луѓе што се во изборната комисија ги избрало собранието, не сум ги предложил јас лично, не се мои пријатели, другари лично. Тие се луѓе избрани од страна на собрание. Да, тие луѓе ги предложи Тони Мирчевски. Тие луѓе, не знам зашто го поврзувате Тони Мирчевски со мене, јас идам како самостоен и само иницијативен кандидат. Точно и тоа. Меѓутоа се да нешто работеле со него веројатно. Ние во време на период да. Не сум подпредседател, треба добро ги проверите вашите информации и извори, секретар за образование и би можел. Како да е, од него сте предложени во неговата влада сте. Се уште. Така, точно. Тоа е точно, за тоа стоја. Така. Меѓутоа, што се однесува за печатите, за подршките, за манипулацијата, можам само едно да кажам, не знам изборната комисија, не е овде пак повторно ќе кажам. Меѓутоа, тие луѓе кои што се во изборната комисија мене не ми ги дале печатите. Тие луѓе што се во изборната комисија мене не ми се подпишале. Туку председателите на матични студентски организации. А председателите на матични студентски организации, колку што имам информација од мојот изборен штаб, не се, односно тие што ми дале поддршка, не се во изборната комисија. Едно прашање само до тебе, да, ако може. Дали, да кој е, да само уште извини. Една секунда, извини. Дали, од кој е подпишан печатот на ветеринарен факултет? Ветеринарен факултет од господинот Тони Карамфиловски. Дали е тој во централна комисија? Да, меѓутоа, тој мене не поддржува. Дали е доволно? Доволно. Јас мислам дека не е доволно. Сега јас ќе кажам, немојте да сметате дека оваа тема околу печатите е неважна. Затоа што мислам дека централна тема на овие избори излезе околу печатите. Сега ќе ви кажам зошто. Затоа што, еве, мене ми излезе таков проблем. Јас воопшто не сметам дека печатите ја добиват трката. И затоа јасно, добив јасно. И два печати. И мислам дека не стои инсинуацијата дека луѓето ме поддржале ако сум собрал 13 или 15 печати. Затоа што позади тие 13 или 15 печати стојат максимум 100 луѓе. А тие 100 луѓе, студентската популација подобро знае, дека се многу оддалечени од нив и дека немаат нели никаква близкост. Дури јас ќе ви кажам, мене на филозофскиот факултет ми кажа, па добро, ти имаш два печати, еве не го зима од нас печатот. А јас знам што стои позади тоа. Јас ќе ви кажам и мислам македонската јавност треба да знае. Деканот на филозофскиот факултет ургирал за Драган Пехчевски. И тоа директно кај председателот на Сојуз на студенти на филозофскиот факултет, кој јас одговорно тврдам се плашеше на мене да ми го даде печатот. Се плашеше и доколку е спремен, јас го повикувам нека се јави доколку е гледа емисијата и нека ги потврди тие некои нешта кои што јас и он ги разговаравме, а има и сведоци дека тој тврдеше дека мене ќе ме подржи филозофскиот факултет, меѓутоа дека печатот не смее да ми го даде. Е сега какво играју прашање? Мислам дека тука треба да ја објасниме на македонската јавност и воопшто не е наивна работата околу печатите. И мислам дека требаше да се утврди критериум два печати, меѓутоа два печати и максимум, а не да се оди со критериум минимум два печати да се оди во недоглед, да потенцијално може некој да ги собере сите печати
и да нели се доведеме у ситуација да има еден кандидат. Меѓутоа, јас морам да нагласам дека тој критериум прилично е нејасен и јас само ќе направам споредба. Ректорката во незиниот повторен избор имаше двојна подршка со 5 дупли печати. Па немаше проблем. Ја не знам зашто тогаш изборната комисија си даде за право да моите печати ги прогласи за дупли, моите да ги отфрли, кај Пешевски да ги елиминира. Јас воопшто не се интересирав на тие два факултети дали му дале на некој друг подршка, затоа што правно не е регулирано дали можат или не можат да му дадат. Они можат по свој избор да дадат веројатно и на 10 души печат. И не знам ја по кој критериум се води комисијата. И тоа доведува до забуна и најверојатно изборите ќе ги направи фарса. Завршивте ли новата тема? Јас само сакам некоја една реплика, бидејќи се спомна моето име. Се спомна моето име во контекст дека деканот на филозофски факултет ургирал јас да го добијам печатот. Јас извинувам, меѓутоа тоа не е ниво на кое што треба да се разговара, поради тоа што нити, значи повторам, сум се познала со тој декан, нити пак некои пријатели, познаници со тој декан, така, ургирале за јас да го добијам печатот. Ова е чисто студентска работа и да бидете информирани, господинот Бакревски, значи председателот актуелен на филозофски факултет, јас го барав печатот, точно е таа од него. Бев, рече, дојди, презентираја програмата пред мојот извршен отбор. Во ред. Тој самиот захтеваше да ние отидеме кај деканот. Што значеше тоа, не можам да навлегувам. Меѓутоа, отидовме, не е тајна. Значи, бевте во присуство на деканот, на вас ви е даден печатот. Не, не е во присуство на деканот. И не е тачна инсинуацијата дека вие велите дека не сум бил тука кога е даден печатот. Печатот беше даден во моје присуство, бевме присутни јас, Оливер Бакревски и не се сеќавам сега студент исто така на филозофски факултет, може би добро го познаат, меѓутоа не се сеќавам зимето. Не познавам сите. Така? Така да не е тачна таа инсинуација, не е тачно дека деканот ургира за мене. Ве молам да не се служите со невистините информации пред јавност. Јас не верувам дека ова е невистината информација и може би вие не сте ургирале кај деканот Трајан Гоцевски, меѓутоа за вас ургирал... Се спомнува моето име, но ве молам без аргументи да не го... Ве молам да ми дозволите да завршам, бидејќи јас на вас не ви упаѓав во збор. Повелете. Вие не сте ургирале кај деканот Трајан Гоцевски, туку председателот на Републичкото собрание Тито Петковски. Председателот на Републичкото собрание, а што имам јас врска со Тито Петковски? Јас не знам која е вашата врска со Тито Петковски, тоа вие можете и да кажете дека не се познавате, меѓутоа на вас останува, ја овдека нема да докажувам. Меѓутоа, нека се јави председателот на филозофскиот факултет и ќе ви каже каков притисок е извршен врз него за да го добиете печатот од филозофскиот факултет. Добро, нека се јави слободно, јас навистина би ми било драго овакви инсинуации. Ова не е инсинуација. Инсинуација и клевета. Мислам, мора да се земе во обзир, бидејќи без аргументи, не дозволам да се споменува моето име, не дозволам ништо, она што не е потврдено, донесете аргумент, во ред, донесете снимка, во ред, донесете разговор, во ред, признавам. Годово, завршивме со тоа, со вашата дискусија. Само ште нешто да се надоврзам. Сте биле кај деканот, сами кажавте, мислам, веројатно се снима емисијата. Мислам дека се извинувам, господа. Затоа што барање изречито го бараше вашиот председател. Не го прашате го, не мене. Јас го прашав него и само дозволете само ова да го кажам. Вие добро знаете дека Сојузот на студенти е посебна организација и дека не зависи од професорите и од ректоратот. Тогаш може да е моја во инсинуација, меѓутоа вие ја потврдивте таа инсинуација. Вие сте биле кај деканот. Бев кај деканот, признавам одговорно, бев кај деканот на филозофски факултет. Меѓутоа, вашиот председател, уште еднаш ќе повторам, изричито бараше. А тоа што, да речеме по точка 6, што се спомнува дека сега да се надоврзам, бидејќи лично ме напаѓате, па сега сметам дека сте академски граѓани, не е ниво тоа да го разговараме, меѓутоа ме приморавте. Вели, кандидатите не можат да бидат членови на органи или председателство на политички партии. Вие сте член на извршен одбор на Унија на млади сили на ВМРО-ДПМ, не одговорен за студентски прашања, кандидирани како советник на град Куманово од страна на таа партија. Да. Дали тоа можете да го потврдите или го негирате? Можам да го потврдам. Јас бев член на органот кој вие го спомнавте, меѓутоа. Еве, повелете и документ под број 5. Да. Тоа е точно. Така. Така да што правиме со членот 6? Јас ќе објаснам. Добре. Вака, што се однесува до член 6, јас бев
член на извршен комитет на Унија на млади сили, меѓутоа до септември. Така што сепак го запазувам критериумот по тоа прашање, меѓутоа сепак и не се сложувам со членот 6, бидејќи повторно се скратуваат правата на слободно изразување и се косат со Уставот на Република Македонија. И овие критериуми кои овдека вие ги покажувате и она што го презентиравте, треба да одат на Уставен суд на проверка дали држи уставноста нивна. Во ред, тие критериуми, само за ваша информација, јас пак жалам што не го викнавте членот на изборната комисија. Јас не жалам бидејќи нема потреба. Не, има потреба поради тоа што испаѓа дека јас друга страна. Не, јас коментирам за работи кои што се во домена на комисијата, тоа не е проблем. Тие критериуми се, колку што гледам, подпишани од председател Митко Кржовски. Митко Кржовски, да, Митко Кржовски беше, доколку се сеќавате, во претходната гарнитура. Јас бев исто така предложен од него и тамо бев исто така, не сте запознаени околу пола година. Сектор за финансии. Запознаен сум. Добро. Тоа исто така добро. Значи говори во прилог дека не сум само предложен од Тони Мирчевски во неговата влада, него и од Митко Кржовски во неговата влада. Исто така сакам да напомнам дека тие критериуми беа донесени, беа изгласени на собрание, не се сукам, тоа може да го потврди и господинот Велковски. Поради тоа што и тој беше таму присутен, односно не беше донесено, беше донесена одлука да се продолжи со правилникот по како што бил во претходните години. Значи во мандатот на Сашо Клековски, во мандатот на Митко Кржовски, Тони Мирчевски продолжува со истата таа да речам. Да, и овде ќе биде крај на се тоа што го кажавте до сега, бидејќи сепак јас сум овде домаќин, вие сте гости и вашиот збор е подценет, меѓутоа мојот збор ќе биде последен. Таков си е редот. Имате сите по 30 секунди до една минута да се обратите до вашите гласачи. Има можност да ве видат во изминативе 40 минути по стас, лик, нормално и ум. И сега финиширете како што тоа добро го прават нашите локални, републички и државни политичари во смисла на една само реклама. Па повелете, поред. Еве, јас се обрачам до студентите со најпрво со големи поздрави и користам приликата да им го честитам празникот на студентите 11 декември и пошто еве така дојде до разговор политика, не политика, можам да кажам дека ако постои политика, односно политичка опција и автономна опција, јас ја нудам втората опција. Тоа беше Диме Велковски, Драган Пехчевски е во средина. Така, да ги поздравам сите студенти, да пожелам да гласаат за програмата која што е подобра, да гласаат за кандидатот кој што е подобар, па кој е подобар нека победи. Каде може да ја прочитаат вашата програма? Мојата програма е достапна во Сојуз на студенти на универзитет, каде што нормално сега се копира во поголем број на примероци, каде што не во Сојуз на студенти, меѓутоа во една копирница, фотокопир и ќе биде таа разделена на поголем број на студенти. Да, истото важи и за вас? Нормално. Да. И Филип Петровски, што да се каже, човекот надвор од трката, а може би ќе влезе и внатре во трката, сепак човек гостимо без наслов на соповод, во случај да се кандидирате, односно да бидете кандидиран, па, што ви порачале. Јас сега за сега сум во немилост на изборната комисија, како што можеше да биде запознаена македонската јавност. Не постои начин и критериум според кој сум одбиен и мене се уште не ми е јасно. Јас битката ја продолжувам, ќе се обратам до сите институции, моето право да бидам биран според член 7 од статутот да биде запазено. Меѓутоа, доколку не можам да ја изведам битката до крај, доколку сепак не се најдам на тие гласачки ливчиња, ги повикувам студентите од Универзитетот Кирил и Методи да ги бојкотираат изборите и да им покажат на актуелно раководство и на оние што сакаат да го наследат ова раководство, дека се способни да кажат не, дека во нив постои младост, дека ја гледаат идејата и дека нема да се предадат. И дека конечно ќе го победат сојузот на студенти кој се одвои од нив и не е близок до нив. Ова ме подсетува на 94-та година, не знам зошто. Добро, како и да е, вечерва разговаравме со Драган Пешчевски, се извинувам, Филип Петровски и Велковски Диме. Господа, благодарам што бевте гости во Без наслов, но со повод. Поздрав до вас, поздрав до сите студенти кои што вечерва ве гледа и нормално поздрав до сите гледачи на Македонската телевизија. Довидување идниот петок. Благодарам уште еднаш.